Денес се наоѓаме во Маџармало, на улицата Тито Велешка, која со години воопшто не е реконструирана и за прв пат после толку години започнуваме со целосна реконструкција. Се моментално се поставува фекална канализација, па потоа иде водоводна мрежа, да на крајот добие нов асфалтен слој. Станува збор за големи цевки ФИ 150, со тоа што ќе се зголеми капацитетот на самата водоводна и канализациона мрежа и после завршување на капиталната улица Ѓуро Ѓоновиќ, која завршивме лани, отпочнувајќи на улицата Петричка, која што веќе е во завршна фаза, улицата Тито Велешка, веќе сериозно на маџармалци им враќаме улична структура која што никогаш до сега не била работена. Во нареден период на маџармалци исто така треба да им поклониме едно катче кое што претходно беше срушено и тоа ќе биде еден вид на нивна урбана заедница, односно место каде што тие ќе се собираат, дружат и така натака. Општина Центар воедно продолжува со финансирање на сите оние активности, пред се маџармалски средби, кои што до сега беа делимично покриени, сега Општина Центар целосно ги покрива и тоа е нешто што прв пат се случува, да оваа традиција која е стара над 50 години биде целосно покриена од општината. Во брзо време ќе почнеме со санација на детското игралиште на самиот кеј, кое што години, години наназад не е поправено и со тоа сметам дека навистина покажуваме како реално се грижиме за маџармалци кои што се дел од најстарите наши жители, сограѓани во Општина Центар.